По принцип се студира 5 плюс 1, велим, или 6 години вкупно, кој што 5 години се теоретска настава, 6 години е практичен дел. По завршување на тие 6 години добиваме, ние сме дипломирани лекари, односно дипломирани доктори по обшта медицина, меѓутоа не сме способени да работиме во здравството заради тоа што мора да завршиме и лиценца за лекари. Таа лиценца се полага од страна на лекарска и се добива од страна на лекарската комора, за која што лиценца ние учиме дополнителни, односно работиме дополнителни 6 месеци или обавуваме практична работа која што е секако неплатена и која што влегува во делот на тој образовен процес. И сега ова е најдоброто сценарио кој што го велиме 6 години плюс 6 месеци заради тоа што таков е процесот, меѓутоа имам и колеги кои што подзаглавуваат, кои што имаат сепак процесот на студирање медицински факултет е релативно потежок. Имаме тука и его од страна одредени професори кои што намерно се бутаат студенти на хартија и теоретски е еден период од 7 години, колку што го нареки ги изброиме, меѓутоа тоа нечесто се случува, најчесто се случува да и повеќе од 8-9 години еден целосен процес прво на завршување на факултет, издавање на диплома, издавање на лекарска, односно лиценца и завршување на таа лиценца, бидејќи сепак и таму има квоти кој колку кога може да полага. И секако на самиот крај и вработувањето кое што е за жал се потешко и гледам огромен дел на колеги кои што се соочуваат со проблеми, зборам за овие млади колеги кои што се сега завршени. Значи 6 години и 6 месеци се 6 години факултет, 6 месеци пракса од лекарска комора во кој што се влегува за всушност добиваш ти диплома доктор по обшта медицина. Она што јас сум во моментов и го работам тука во мојата амбуланта. А кога станува збор за специализација, специализациите се делат од 3 до 6 години, зависно од типот на специализацијата. Меѓутоа, па ќе кажам, тоа е еден долготраен процес кој што кој ќе ги собереме сите години трае повеќе од 15 години. Меѓутоа, многу е битен моментот дека мора да нагласиме за да нема булење дека од кој ќе завршиш медицински факултет и по правило имаш паралелно вработување и специализација доколку успееш да ја добиеш.